Штип ги започна манифестациите посветени на годишнината на раѓањето на поетскиот великан Ацо Шопов. Од „Ветрот носи убаво време“ па натаму сѐ до крајот, неговата поезија се одликува со бројни профетски знаци. А да бидам конкретен, тоа што тој во својата поезија го предскажуваше, на некој начин во догледно време и се реализираше, се остваруваше. Творештвото на Шопов е темелно истражувано и анализирано од книжевната критика, но тоа сѐ уште нуди многу материјал за идни истражувања. Да се детектираат многу нови работи и она што е карактеристично и специфично за истата таа поезија, на кој што работат денешниве интерпретатори, аналитичари, рецензенти и критичари на литература, се символистичките и надреалистичките елементи во поезијата на Ацо Шопов. Но освен што содржи, поезијата на Шопов има и други предизвици. Како правилно да се интерпретира? Убавото изразување и, се разбира, она јасна дикција, да се знае, да не се мешат ни зборовите, ни пак вокалите. Колку младите генерации можат ова да го совладаат? Не ми требаше долго за да се подготвам и за да ја извежбам песната, само неколку дена и тоа е тоа. Секоја година општината организира низа манифестации во чест на поетот, а годинава дел од програмата беа и предавањата за Шопов и натпревар во рецитација.